Значи, одлучив 3 месеци да постам, ама бе пост, без алкохол, пост, сериозен пост. Браво. И после 3 месеци се напив чашка пиво и си викам, нече, не ми се свиѓа. Па направив пауза 2 години од алкохол. Па после му се вратив пак на алкохолот. Цигари оставив одамна, пред уште пред 14 години. Па после пак му се вратив на алкохолот. И сега кога се враќаш, кога си повратник на, ова го знаат сите зависници, кога си повратник на твојата зависност, уште поагресивна е конзумацијата. И уште попретерана. Па јас си станав еден многу убав пијаница, кај што нонстоп си пиев. Кад сам баш онака, конзумирав алкохол на... Едноставно не треба да конзумираш. Да. Сега ако ме прашаш, не треба воопшто. Ама и оној моментот на една чашка, што ќе ти е? Што ќе ти е? Да, ништо, не ти брка работа. Да, Па само ти, нема зашто. Гаси клетки у тебе. Да. И те бута у депресија. Е, и тоа е исто така многу важно. Никој не го говори тоа. Хемиските процеси кои што се случуваат во организмот за време на алкохолот и после алкохолот. Исто да важи и за другата, меѓутоа за алкохолот не се говори бидејќи е дозволен, нели, дозволено е да пиеме и ние не го сматраме тоа за зависност.